Надежта за слободата од Страсбур по 5 години се враќа дома. Одново ќе биде преточена во правна борба, но пред домашните судски инстанции. Но едно е сигурно, денешната одлука во судот за прв пат има две задоволни странки. За оние кои обжали аболицијата на Ѓорги Иванов се уште не е готово. Таков е ставот на еден од подносителите, адвокатот на аболицираната екс-министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, незиниот сопруг Владко Илиевски. На владата и порача да не покажува триумфализам. Нема простор за триумфализам кај владата, затоа што не станува збор за пресуда на Европскиот суд за човекови права, околу тоа дека аболициите се важечки, односно неважечки. Едноставно, судот дава простор на нашите судски инстанции да се произнесат по ова прашање. И јас се надевам дека ова ќе биде сватено со должна сериозност на судските инстанции. Ништо не е готово. Ке има уште една шанса за Страсбур и владата да не слави прерано, вели за Телма Илиевски. Абсолютно постои можност, тоа и се чита меѓу редови во решението. Значи, фактот што е преорането, значи дека доколку по исцрпување на сите правни лекови се уште постои потреба од Страсбур да одлучува, во тој случај можеме повторно да ги поднесеме апликациите. Одлуката за сега не се слави, но се поздраво. Се огласи и владата дека Европскиот суд ги почитува човековите права, но и институциите во земјава. Правото во Македонија победило, вели министерот за внатрешни работи. Сметам дека е одлука која што покажува дека навистина државата преземала вистински чекори во овој поглед, дека целосно се почитуваат стандардите од Европската конвенција за човекови права и сметаме дека во тој дел се потврди практично работењето на институциите на системот во претходниот период. Позитивна оценка за одлуката изрази и председателот на државата Стево Пендаровски. Борбата за правда да продолжи во земјата за да оставиме позитивен пример. Гордана Јанкуловска пак не беше помилувана за предметот Тенг, па тоа не е предмет за пред Страсбур и останува правната битка пред македонските инстанции. За сега без коментари и екс-премиерот Никола Груевски на социјалните мрежи, кој пак не дочека да се надева на судот во Страсбур и предходно ја напушти земјата. А екстрадицијата сега е единствениот правен лек кој може да го врати пред судските власти во Македонија.